Никола и вели: како да знам дека пијам доволно вода без да бројам чаши или испиена количина на вода? Никола, не знам, она што до сега сум го зборувала дека постои формула по која што може да предвидиш добра хидрација. Светска здравствена организација ја има формулата, а таа е на 25 килограми телесна маса дека треба да се пие литар вода, али ако можеби не ти е добра страна броењето, има два начини, макар што сепак мислам дека броењето на чаши или на литража на вода е најдобриот, од причина што еден од начините е по бојата на урината, тоа значи дека треба да биде безбојна урината и тоа значи дека кога ќе биде безбојна, веќе имаш добра хидрација, но многу често знае да имаш добра хидрација, ама урината да не биде безбојна, затоа што многу витамини и минерали знаат да влијаат на бојата, како на пример кога би јадел цвекло, нема да биде безбојна урината, затоа тоа не знам колку е најдобрата опција за да предвидиш и да видиш каква ти е хидрацијата во телото. Другата работа е, постои еден уред, се вика рефрактометар, можеби го има во аптеките, не сум сигурен, и со тој уред можеш да видиш, ама реално мислам дека би било малку замарање и оптеретување, али сепак е твој избор, така да тие се двете работи преку кои што можеш да видиш колку ти е хидрирано телото, а она што јас би ти го препорачал е сепак да броиш преку шишиња, преку чаши во текот на денот испиени вода или незасладен чај, за да знаеш колку се хидрираш.